Зошто девојчињата секогаш се татини принцези? Иако секогаш се верувало дека родителите многу повеќе емотивно се врзани за своите женски деца отколку машките, изгледа дека и навистина е така. Имено, американско истражување покажало дека татковците навистина се поинакви кон своите ќерки во споредба со синовите. Научниците истражувале како мозокот на татковците реагира кон децата и дали свесно или несвесно се однесуваат поинаку. Разликите покажале дека татковците на своите девојчиња им давале повеќе користејќи аналитички говор, додека кон момчињата играле погрубо. Исто така, татковците добиле задача да гледаат фотографии од деца со среќни, неутрални и тажни изрази на лицето, додека лекарите им го снимале мозокот. Татковците кои имаат машки деца поемотивно реагирале на фотографии од момчиња со неутрален израз на лицето, додека татковците кои имаат ќерки емотивност покажале гледајќи фотографии со среќен израз на лицето кај девојчињата. Од друга страна, татковците со синовите помалку разговараат и помалку обрнуваат внимание на нивните емотивни потреби, па со самото тоа помалку и ги покажуваат своите емоции, што пак многу може да влијае на понатамошниот емотивен развој на детето.